danas smo potpisali ugovor sa Univerzitetom u Štipu i veliko nam je zadovoljstvo da smo to uradili. Oblasti saradnje će biti saradnja među studentima, profesorima na zajedničkim projektima vezanim za bilateralu i vezanim za evropske projekte. Također ćemo raditi puno i na mobilnosti studenata, odnosno na zajedničkom razvoju određenih programa iz oblasti različitih disciplina, tehnike, iz oblasti prirodnih nauka, iz oblasti tehnoloških nauka, bioloških, medicinskih i društvenih nauka. Univerzitet u Kragujevcu ima blizu 20.000 studenata, imamo 12 fakulteta, 6 fakulteta je u Kragujevcu i 6 fakulteta je u okolnim gradovima, Jagodina, Užice, Čačak, Vrnjačka Banja i Kraljevo. Evo da ne skinemo takav uva prilika da ni bide vo gosti rektor od Univerziteta u Kragujevac. Nije svoj univerzitet ime подамна со работка пред десетина години, денеска обновивме со работка со Универзитетот во Крагујевац, затоа што сметаме дека се важни процесите кои следуваат во интегративните процеси на Европа, на нашата држава и Србија, и мислиме дека многу во многу проекти може заедно да настапиме, во многу истражувачки, да кажеме, иницијативи можеме да бидеме партнери, и затоа ова иницијатива за соработка со Универзитетот во Крагујевац ја максимално поддржуваме и мислиме дека ќе имаме многу добри резултати во поглед на размена на студенти, во поглед на она што значи размена на професори, соработка во меѓународните проектни, да кажеме, асоцијации и сето она што значи напредок на овие две држави во она што значи европска асоцијација, односно со сите оние држави кои се членки на програмата Еразмус имаме размена, така да тука нема никаква рестрикција во поглед на размена на студентите.